на сите. Добре дојдовте на уште еден подкаст на каналот Татончо. Денеска на огромно задоволство го имам човекот кој што го носи орденот на каналот Татончо, Филип Иванов. Пастор Филип, добре дојде по не знам кој пат на каналот Татончо. Фала, добре дојдов уште еднаш и секојаш ми е драго да можеме да бидеме заедно снимаме нешто. Така, твоето гостување од минатиот пат повлече нога, така што и пасторот Сашо од Куманово го прифати гостувањето. Се надевам со задоволство го изгледа нашето видео. И... Да, треба си частите двајцата. Така. Делуваше напнато тензично, но сепак на крајот успеавме да направиме еден одличен цивилизиран разговор помеѓу двајца, може би неистомисленици. Супер. Беше навистина добро видео и познавајќи го Сашо, навистина добро. Така. Ти си човек кој што освен во црква си човек кој што авантурист, речеме, ако можам да го употребам тој збор. Пред извесно време беше во Африка и споделуваш интересни фотографии од таму. По некој парче од твоите доживувања, дали би сакал сега за мене и за нашите гледачи накратко да го објасниш твоето одење во Африка, причината за таа мисија таму, што правеше, како правеше, онака малце синтетизирано. Така. Во Африка одам веќе 12 години. Прв пат 2012 отидов заедно кај колега со кој студиравме теологија заедно во Англија, он е оттаму од Уганда и генерално црквата таму, па и насекаде, рано христијанската мисија се состоела не само од оној духовниот аспект како проповедање на Евангелието и богослужење, туку исто така голем удел имало и милосрдната дејност. Како и во библиски, добро ја познаваш Библијата, како и во нели, старозаветните библиски времиња, вдовиците и сираците, како најмаргинализирани и најзагрозени категории на луѓе, се често спомнати и посебно внимание им е обрнато тогаш и во тие услови. Ден денешен се тие услови и се тие ситуации за вдовиците и сираците во Африка. Така што главното нешто со кое таму се занимаваме покрај нели црквата и богослужењето е поддршката на тие сиропиталишта, училишта, тие служби за вдовиците таму. Така да сега после 12 години веќе тоа сме на друго ниво и веќе е развиена мисијата, фала му на Господа. И така овој пат ги посетивме тие стандард места на кои одиме тие три места. Видовме до кај работата како врви, децата растат, некои од нив веќе на факултет се запишуваат од сиропиталиштето, училиштето во тој руралниот дел, они џунглата го викаат, во руралниот дел веќе има 320 деца кои добиваат основно образование таму. Овој пат, за разлика од сите претходни досега, купивме и соларни панели за 15-тина семејства таму, да имаат сијалица, да имаат видело, да имаат начин како да полнат нели, телефон. Нормално, тие соларни панели не ги полнат нашите смартфони, но нивните телефони ги полнат. И така, меѓу другото, нели, покрај богослужењето и сите овие активности, можевме и да видиме, да прошетаме, кампувавме 5 дена таму во тоа рурално место и таму секогаш интересно се кампува, посебно затоа што нели има животинчиња наоколу, ништо страшно и ништо големо, ама сепак нели кампуваш среде Африка, на екваторот си точно. Така, конкретно станува збор за твое одење во Конго, така? Во Уганда сум бил и во Конго, со тоа што и сега кога одам во Уганда, едно од местата во кои одиме се вика Бундибуџо, на границата со Конго, и таму организираме семинар, конференција за пастори, за црковни водачи, и доаѓаат водачи и од Конго и од Уганда, затоа што во Конго се уште... Мислам и таму и во Уганда во тој пограничен регион не е баш сјајна состојбата која се работи за мир, за безбедност, па дури за здравје. Бундибуџо, ако дзирнеш,
Ебола, нели, болеста, Така. гледале филмови, имаше тоа, ја малвах на всеки едно филм, само имаше тоа и со еболата, колко е страшна. И мислам и ден денешен е тоа така. Еболата има 4 подвида и еден од нив е Бунди Буджо Странд. Значи, баш таму си е од домаќинето, таму изворно, таму доаѓа. Јас таму одам. Така. Така, Филип, јас мислам дека ова е многу благородна работа која што ја правиш, ја имаш целата моја поддршка и целата моја како почит за она што го работиш. Значи, не е едноставна работа во овој свет во кој што егоизмот и себеориентираноста се пренагласени, индивидуализмот до степен на патологија, да се биде алтруисти, да се помага на другите, особено на друг континент, е многу благородна работа. Јас би сакал сега, како што знаеш дека јас секој знам да бидам провокативен во овие наши разговори, ама тоа е за да биде поинтересен разговорот. Во нашето прво интервју, онака само го начнавме прашањето за дјаволот и сатаната, дека го нема во Библијата, и јас морам да се извинам на гледачите кога ќе пролистаме малце повнимателно Библијата, ќе го најдеме и тоа, ќе го најдеме на места на кои што најмалку го бараме и места кои што веројатно во повеќето цркви најмалку се дискутира. Јас не сум слушнал до сега некој православен или па католички свештеник да спомнува книгата на Јов. А книгата на на Јов. Јов, да, книгата на Јов. А книгата на Јов мислам дека е многу интересна книга, затоа што јас, кој што имам малце менталитет интертекстуално да ги гледам работите, како текстовите разговараат помеѓу себе. Сега, ако ми дозволиш да прочитам еден дел од таа книга, за да илустрираме за што станува збор. Значи, почеток на книгата, имаше еден човек во земјата, Уз, по име Јов. Тој човек беше непорочен, праведен, богобојазлив и го одбегнуваше злото. И му се родија 7 керки, 3 синови, така натаму и така натаму. И доаѓаме до стихот 6, кај што вели: еден ден дојдоа синовите Божии за да застанат пред Господа, меѓу нив дојде и сатанат. И сега, прашањето, ова е само дел од прашањето, значи, дојдоа синовите Божии за да застанат пред Господа, меѓу нив дојде и сатанат. Тоа е едниот дел. Другиот дел е на почетокот во Битие, сега ќе го парафразирам, каде што вели дека во тоа време кога синовите Божи видоа дека керките човечки се убави и привлечни, зедоа од нив за жени. За оние кои што сакаат многу повеќе да навлезат во текстот, синови Божи е еврејското Бене Елохим, што значи, така е преведен, синови Божи, не знам дали толку тоа го значува. И доаѓаме до една друга книга, тоа е книгата на Енох. Значи, ова веќе одиме во нешто што е апокрифно, ама и тој доаѓа во шестото поглавје, вели, и така би кога децата на човекот се намножија, и во тоа време им се родија убави и привлечни кирки. И ангелите, децата на небото, ги видоа и влегоа во блуд со нив. И си рекоа еден на друг: ајде да избереме жени помеѓу кирките на човекот. Водач на овие синови Божи тука е лик по име Самјаза, според книгата на Енох. Во Библијата се, нели, генерички синови на небото. И сега одиме до уште една книга која што е покривна, се вика Хипостаза на арконите, каде што повторно го имаме лидерот на овие арконти, или аркони без разлика на како се изговара, каде што тој во својата, да речеме, креација, вели: јас сум Бог и нема никој друг, и јас сум Бог и нема никој друг освен мен. И името на овој лик, кој што вели дека е Бог и нема никој друг освен него, е Самуел. И сега,
Моето прашање провокативно е дали Бог и дјавол во случајов, почнувајќи од книгата на Јов, па преку сите ови не е истиот лик, и дали во најмала мера не се во блиска врска. Ако воопшто станува збор за Извини, дјавол... се слушаме? Да. Не знам до каде ме слушаш. Чеки, извини, последните 5-6 секунди, последните 5-6 секунди само не те чув. Дали Бог и дјаволот се исти и после тоа прекина? Така, дали се во роднинска врска би рекле ние, ако зборуваме со земски термини. Така. Значи, прво и основно, Бог и дјаволот се во врска на создател и создани. Со тоа што Бог не го создаде дјаволот, туку Бог го создаде Луцифер, го создаде светлоносецот, го создаде како еден од небесните херувими, со посебна служба, посебна убавина, посебен авторитет помеѓу другите ангели. Значи, тој бил водач на ангелите небесни или синовите Божи, како што добро го кажа тоа на еврейски, веројатно најбуквален превод на македонски би било моќници. Значи, оние кои се обдарени со божествена моќ. Божи синови во смисла на тоа дека тие се обдарени, се созданија Божи, обдарени со моќ, како со Божја моќ. Во суштина како единороден, како роден од Отецот, е Господ Исус Христос. Значи, прво, тоа настрана, како синови Божи. Е сега, дури во Стариот Завет, кога се зборува за синови Божи, на различни места, заради контекстот, и затоа што контекстот самиот е различен, може да се однесува само на ангелски, на небесни битија, или поднебесни, веќе во случајот, или да се зборува за луѓе, кои исто така се обдарени со посебна моќ, кои исто така се моќници. Значи, се тука има дистинција помеѓу тоа дали зборуваме за небесни битија, кои правеле икс нешта, или за човечки битија, нели, како мене, како тебе, но сепак обдарени со моќ од Елохим, нели, и се и за тоа по тој след на нештата и тие се моќници. За Нимрот и така натаму се уште на почетокот на битие читаме за тоа нешто. Значи, човек кој е посебно моќен. Е сега, значи, кога станува збор за сатаната или дјаволот по нашки, сатана во превод значи противник. Што значи точно ние како архетип на бунтовништвото и на противништвото против Бога, против неговиот поредок, против неговото создание, го имаме оној кој рекол јас ќе се издигнам над сите небеса, ќе се издигнам над Божиот престол, ќе, нели, сјајната ѕвезда Луцифер, ѕвездата Деница, тие, нели, тој речник кој е користен за тоа. И за третата книга која прочита, јас искрено до сега немам чуено, но поентата јас сум Бог и нема никој освен мене. Тоа е, како кажам, тоа точно Бог тоа го вели за себе, но што го спречува сатаната, па и било кој друг човек или друго битие да го каже тоа, нели, да даде фалшива изјава. Во смисла, ако подобро размислиме се, овој мојот протестантски прагматизам се уклучува тука. Секој човек што се бунтува против Бога, во суштина вели, јас сум Бог и нема друг освен мен. Така, книгата која што јас искрено ти ја препорачувам, се нарекува Наг Хамади библиотека, значи тоа се текстови откриени во Египет, во местото Наг Хамади, во 40-те години од 20-тиот век, на копски јазик, и преводите нивни се за препостувачки, за тоа што опфаќаат многу апокрифни евангелија, опфаќаат делови од Стариот Завет и опфаќаат работи кои што буквално не припаѓаат ни на едно ни на друго место. Меѓу другото, ово е еден таков апокалиптичен текст каде што се гледа, значи, она што ние само сме го замислувале, нели, како
на борба на небото и ангелски ентитети. Многу е интересно дека Божијата премудрост овде е ставена, нели, Софија е ставена во женски род. А што се однесува до звездата Деници Луцифер, јас сум многу љубопитен кога ги наоѓам истите епитети кажани на другата страна и затоа морам да го прочитам делот од Откровението, каде што веќе во завршните делови вели: «Јас, Исус Христос, го испратив својот ангел да ви го посведочи ова по црквите. Јас сум корен и род Давидов, сјајната звезда Деница». И сега, не се поистове тој Исус со Луцифер овде? Не, а Исус кажува дека тој е оригиналот, тој е вистинската звезда Деница, а Луцифер или Сатаната е оној кој е узурпатор на Божиот лик, оној кој е узурпатор на Божијата слава, на Божијата светлина. И како кажам, тука Исус само кажува дека тој е вистинскиот светлоносец, дека тој е светлината, а дека пред него имал и се уште, нели, има некој кој е имперсонатор, е некој кој се представува за ангел на светлината, но неговите патишта и неговиот крај не води во светло место. Така, ова исто така упатува на едно од најпоетичните евангелија, за ова разговарав и со пасторот Сашо. Тоа е евангелието по Јован, каде што го имаме диалогот помеѓу Исус и фарисеите, каде што, мислам дека беа фарисеите, генерално, значи, свештениците од храмот, каде што тој прави јасна дистинција помеѓу неговиот отец и нивниот Бог, кај што вели: «Вие му служите на сатанат». Сега парафразирам да не ги бараме стиховите во служба на времето, секој кој што е љубопитен, да, ќе отиде... по Јован 9 глава. Така, ќе го... Евангелието по Јован, значи, она канонското што е во самата глава. И ова е збунувачко за многу луѓе кои што ги истражуваат овие работи, вели дали всушност Јехова, Јахве, кој што е старозаветен Бог, Исус зборува за неговиот отец кој што е некој друг и не се истиот лик. Не, тоа е веќе ерес на манихеизам или дуализам. Поентата е дека тие евреите на кои Исус им се обраќа, свештениците, фарисеите, тие не дека ритуално и обредно не го славеа Јахве, Отецот на Господ Исус Христос. Туку, заради нивните помрачени срца, тие, мислејќи дека му принесуваат служба на Бога, и, нели, контекстот е тука дека тие сакаат да го убијат Исус, да го убијат Божиот син. И тие, мислејќи дека со тоа нешто ќе му принесат служба на Бога, тие всушност му пренеслуваат служба на ѓаволот. А со лагите кои, нели, ги користеа против Исус да го омаловажат, да го оцрнат и така натаму, тие мислеа дека ја заштитуваат нивната религија, дека тие заштитуваат вистинската вера во Јахве, како што тие ја наследиле од Мојсе и од Авраам па наваму, и затоа тие се повикува на Авраам, на Мојсе, дека тоа е нивни татко. Затоа што тоа што они го примили, тоа што се обидуваат да го зачуваат. Тука е уште повитен моментот, има, нели, многу чувари на традицијата, чувари на верата, чувари на што ти ја знам, и луѓе со помрачени срца во име на зачувување на традицијата од Авраам, Мојсе, од Свети апостол Павле и Петар, кој сакаш, нели, од која сакаш традиција земја, во име на таа традиција прават нешто со кое де факто му служат на ѓавол. И мислам дека тука е многу по Христос им зборува за многу поконкретни нешта да ги просведочи нив, дека во смисла, луѓе, запрете за момент, вие сакате во името на Јахве да лажете, во името на Јахве да го направите тоа и мислите дека со тоа ќе му направите услуга на Јахве, а всушност му правите услуга на злиот. Друга страна, историски гледано, овие стихови или овој дел од Евангелието се одличен изговор за историскиот антисемитизам. Токму, значи, во христијанско време зборуваме, значи, или средните векови, кога христијанството почна да расте како религија, па се до модерно време. Биди, сите тие, нели, антисемитистички
појави, движења, говори, па после тоа нели раѓале холокаусти и такви нешта, геноцид и такви нешта, а никогаш не се случувале во историски вакуум. Во смисла, секој пат имало историски контекст, каде што тие зли антисемитистички идеи би фатиле корен. Ме разбираш? Тоа е, тука мораме да ги погледнеме ти нешта, дека не е некој во историски вакуум се разбудил во 16-тиот век, го земал Евангелието по Јован и прочитал дека Исус им вели на евреите вака или така, аха, значи они се зликовци. Што се случуваше пред тоа, што се случува сега, шо ќе... каде води тоа нешто? А, нај, како да кажам, најголемиот аргумент, јас сум разговарал ова со луѓе кои се нели отворено антисемитисти и мразат сите евреи и сите, како кажам, сите израелци од било кој век, вклучително и овој, а најголемиот аргумент е дека Исус самиот по тело беше евреин. Мислам, дека Исус никогаш не би одобрил или не би сакал да во име на неговите зборови изречени на една мала каста на евреи во тоа време или една мала подгрупа на евреи политички, религиозни испреплетени во тоа време, да тоа нешто сега автоматски биде аплицирано на сите евреи од сите векови за век и век. Ме разбираш? Така да, и како кажам, па и апостолите, првите апостоли и си, мислам, грото од апостолите сите беа евреи. И иако ти можеш во самиот апостол Павле да читаш јаки и силни изјави против Израел евреите во тој контекст, сепак, дури апостол Павле, кога така строго зборува за евреите или за злоупотребите на јудеизмот од неговото време, тој всушност сака да ги повика на покаяние, да ги разбуди. Е, сега, јас можам, тоа сум го кажал секој пат на луѓето, некој, дека текст надвор од контекст е текст без смисла или текст што потенцијално може страшно да биде злоупотребен. И сега ти имаш различни жанрови во Библијата, значи имаш книги кои се, нели, закон или одредби, имаш книги кои се поезија, книги кои се историја, имаш пророчки, апокалиптички книги, имаш евангелија кои се биографија, сега жанровски гледано. И најголемиот проблем што јас можам да го создадам е да земам стихови од книги кои се поезија и да ги направам дека тие се стихови кои се историја. Или да земам историски книги и да речам, а не, ова е чисто поезија тук. Значи, мора тие некои основи да ги поставиме, затоа што ја можам да земам стихови од псалмите и да оправдам геноцид. И да речам, ете, тоа е тоа, псалмите, или се молат псалмистите против непријателите и така натаму, и речам, аха, еве. Значи, тоа е тоа. Одредбата за нас, законот за нас е тоа што во псалмите го кажал тој псалмист. А наместо да го земам контекстот и речам, чекај, во која душевна состојба е овој човек, што се случило на овој човек, што се или на народот во тоа време, зошто он се моли така како што се моли, и дали он се моли така за да ја изнесе болката, или за тоа што буквално историски тоа е одредба која Господ ја дал и сега треба да се изврши. Така, актуелниот папа е голем екуменист. Значи, сецна кога? Да, актуелниот папа, значи, папата Франсис е голем екуменист. Веројатно одејќи по логиката дека ако Бог е еден, дека и црквата треба да биде една. Дали екуменистичките идеи во, бидејќи во православен контекст, знам извини, дека... Не се слушаме? Чекай, извини, само дека Бог е еден и црквата треба да биде една. Така, веројатно, значи... имам проблем со... Зборувам за екуменистичките идеи кои што актуелниот папа, папата Франсис ги има, односно, нели, прави диалог со сите религиозни лидери, предпоставам вклучително и со исламските и еврејските, и неговата идеја обединување на сите луѓе на книгата под еден покрив. Знам дека има блиски средби со Вселенскиот патриарх Вартоломе, и така на том и така. Значи, екуменизмот не е нова идеја. Како се гледа нова идеја во вашите протестантски кругови? Значи, за обединување на сите христијански цркви?
Вака. Едно е тоа што папата би сакал, или тоа што кажува дека би сакал, затоа што нели, тука се различни нивоа на екуменизам, на сакање на единство, на обединетост. И сега не сум католик, ама поентава ако кога има некои такви меѓурелигиски средби, значи зборам со ислам, со будизам, со различни религии, во повик на, мислам, во насока на повик на мир, на помирување во некоја, нели, воена зона и така нешто, нели, тоа сосема го разбирам. Секој човек што има било какво влијание, би требало да вложи напори кон подобрување на општата човечка состојба. Значи, дали се работи за глад, за природна непогода, за војна, за што и да е, супер, нели? Ако тој диалог, ако тоа нешто направи да јас и ти седнеме на иста маса, па јас и ти да влијаеме на луѓето што ги познаваме, супер. Јас имам колега мој, тој е од Англија, но тој е викарот на Багдад. Мислам, беше викарот на Багдад. Таму за време на Садам Хусен и после него во сиот хаос што се случува, тој служеше и беше таму. И сега тој заради неговото влијание, неговите познанства со Ајатолах овој или со имам оној, бил во можност да преговара за ослободување на заложници, за примирија и за такви нешта. Значи, тоа не знам дали може да се нарече екуменизам. Ако зборуваме за обединување на религиите, како дека сите сме едно и сите веруваме во едно и во исти Бог и сите тие, нели, хипи филозофии, тогаш тоа е, според мене, крајна бесмислица. Затоа што луѓе сакаат да мислат дека, е, абе, чекај, бе, ние со овие, као сите религии се исти, има мали разлики, ама у суштината сите се исти. Јас, нели, кажувам дека тоа е спротивно, дека ние површински имаме некои сличности, а во суштина, ако вистински погледнеме во кој и во каков Бог веруваме ние како христијани, во кој и како Бог веруваат муслиманите или будистите или шинтоисти и кој да се хиндуисти, тогаш ние ќе видиме дека ние немаме ама апсолутно ништо заедничко. Така да првен тоа да се расчисти. Е сега за меѓуконфесионална соработка, па ќе кажам соработка, не обединување, затоа што такво нешто, иако Христос се молеше, нели, на Отецот Оче да бидат и едно како што јас и ти сме едно, верувам дека таа молитва ќе биде услишана, Христос ја молеше на крајот на Криштата, ама тоа не би можело да се случи. Зборувам за обединување на административно организацијско ниво. Значи, такво нешто не може да се случи. Прво и основно, окей, католичката црква, римокатоличката црква има зачувано својата соборност. Православните цркви, сите поместни цркви, го немаат тоа. Протестантските деноминации исто така го немаат тоа. Што значи, екуменизмот е веројатно баба рога за плашење која користат различни луѓе од различни конфесии за различни потреби. Значи, прво и основно, ја со некои православни браќа сум го правил муавето, нели, екуменизмот, вака, така, леле, сега сите ќе не доведат под едно, леле, вака. И викам, брат, ајде да бидеме реални. Значи, вие помеѓу вас како православни браќа не може да се смирите и да се помирите. Ние помеѓу нас, како протестанти, не можеме да се обединиме и да се смириме. И сега сакаш да ми кажеш дека ќе дојде некој од надвор и ќе не помири сите нас. Савиш, зборувам од чисто од административна организацијска гледна точка. За теологи, тоа нема шанси додека сме на оваа земја. Која е поентата? Тоа што јас можам, тоа што како, за каков екуменизам јас сум, да јас со Божиот дух во мене го препознаам
мојот ближен, мојот брат во Христос, кој исто така го има Христос и го има Божјиот дух во него, без разлика на која страна од конфесионалната граница стои. И кога јас ќе го препознам него како брат во Христа и тој ќе ме препознае мене како брат во Христа, јас сум повторно убеден дека не можеме ние да сега ги помириме црквите, деноминациите, конфесиите, но јас и тој можеме, препознавајќи се како браќа, да бидеме тука еден за друг, да си помагаме еден на друг, да си служиме еден на друг, да се охрабруваме еден со друг, да се молиме еден за друг, но тие конфесионални бариери кои патем не сум ги ставил јас и не ги ставил тој, тие се стари со векови, некои си со повеќе од милениум стари, скоро. На различни места, на различни места се и повеќе од 15 векови стари. Кога станува збор за ориенталните православни цркви, Копската православна црква и така натаму. И за крај ќе ти го кажам ова. Значи, јас не сум за екуменизам. Екуменизмот едноставно според мене е бесплодна ментална па и секаква гимнастика. Затоа што такво нешто е просто во оваа констелација невозможно. А јас сум за оној екуменизам на препознавање на браќа и сестри нормално во Христос и во Духот Божи. Затоа што од реално искуство тоа нешто и такво препознавање, иако не имаме тука луксус во Македонија да си живееме и нели. Мене не ми требаат овие, нив не им требам јас и така натаму. И нема што нели да се препознаваме, да се сближуваме, да бидеме пријатели, да бидеме браќа. Тоа се ќе се промени, не дај Боже, ама може да се промени, и тоа го имам кажано и на православни владици, на монаси, на браќа, кога некои други со малку поразлични бради од нашите ќе дојдат и ќе не клекнат едни до други и кои ќе го стават ножот до гркланот и ќе речат ти христијанин си, кој исповедаш Христос, син, како син Божи. И јас ќе речам да, и мојот православен или католички брат ќе рече да, и кога ќе ги пресечат гркланите на сите тројца, и кога крвта ќе се слее на земјата наша, нема да биде ниту протестантска, ниту православна, ниту католичка, и тие кои ќе ни го прават тоа нешто, тие нема да не прашаат ти дали си протестант, а чекай, ти като, а ти православен, аха. А едноставно ги интересира ти дали го исповедаш Христос. И за не мисли дека некој ја го посакувам тоа нешто или заговарам такво нешто, скраја било од тоа нешто, но тоа нешто се случува ден денешен. На многу места од светот јас сум запознал луѓе кои живеат, кои биле и чии семејства или чии браќа биле дел или имале удел во такво нешто. Биле убиени и постанале маченици, не затоа што биле протестанти, католици или православни, туку просто затоа што биле христијани. И па ќе кажам, ако чекаме такво помирување помеѓу нас, тоа веќе го има на тие места. Ама на тие места па и немаат конфесионални поделби. Јас сум разговарал со брат Копт, православен од Египет. И викам, како, знаеш, чисто, и тоа се сретнавме на, он беше гостин на протестантска конференција. Од сите места во Индонезија. Значи, во најбројната муслиманска земја на светот. И го прашам, две прашања му поставив. Викам, која е тајната за виталноста, за живоста на црквата, па, ете, православна црква во Египет? И он ми вика, еден збор, прогонство. И тогаш, знаеш, немаш место за млакост, за номиналност, за такви нешта. Или си, или не си. И нема средина. И викам, добро, е, викам, е, сега ти си православен копт, така? И викам, ти немаш проблем да седиш на ручек, седевме заедно, да го славиме Бога заедно, да се молиме заедно, да тоа, викам. Зборувам на човечко ниво, на институционално, сепак стојат тие некои бариери. И викам, која е причината па за тоа нешто? И ми вика, Филип, пак еден збор, прогонство, брате. Се, кога ќе дојдат тие другите,
и кои ќе не облечат во исти портокалови комбинезони, вика, не е важно ти кој си, не е важно ти дали носиш мантија или свештена кошула, не е важно ти дали имаш икони во црквата или само крст, не е важно, брате, тоа ништо, свај, што веш ќе не обединат, ќе не соединат, вика, и тогаш да видиш како заедно ќе се молиме, брате, свај, тогаш да Так. видиш како заедно го славиме Бога. Така да, комунизмот, Фройдиан слип може би, екуменизмот може да биде плашило за неупатени или за зилоти дури тоа да го користат тоа нешто, ама екуменизмот како таков на организацијско институционално ниво тоа е само бесплодна духовна, ментална, секаква, бесплодно трошење време и бесплодна гимнастика. Јас морам да ти поставам пред крајот на наш разговор едно многу провокативно прашање, пристапот кон целибатот. Значи, целибатот кај католиците знаеме дека е на сета вертикала на свештенството, во Свешност. православието е кај монасите, односно подоцна од монашките редови се бират владиците. Оно што јас го знам во протестантизмот е напуштено како практика. Фала Богу што е напуштена како практика, вашиот пристап кон целибатот. Види, целибатот не е, мислам, не е напуштена практика, е напуштено, нели, тргнувајќи од Лутер самиот, па и пред него, но од Лутер како нај, нели, она, контрастен пример во тоа време, задолжителниот целибат е напуштен во протестантизмот. А инаку, јас верувам, а и сите ние веруваме дека тоа е повик Божи човек да остане неженен, да живее во целибат заради Господа. Е сега во протестантизмот не велиме дека некој за да биде пастор и свештеник мора да биде женет или не мора да биде женет. Туку секој со повикот Божи врз неговиот живот. И секој со благодата Божја што му е дадена. На некој му е дадено благодат, и јас се уште верувам дека ти за да живееш во целибат треба да ти е дадено благодат. Тоа не си го земаш сам на себе, затоа што е опасно по тебе првен, па после по оние околу тебе, но сепак тоа треба да биде повик Божји, благодат Божја, на која човекот одговара и вели да или вели не. Како целибатот исто така и бракот. Тоа е благодат Божја на која човек вели да или не. Сепак, тоа е начин на уредување на тие засебни цркви, за кои ние имаме малку по, како кажам, слободна, флексибилна рамка за тие нешто. Како што, впрочем, било во првите векови. Не било задолжително, но сепак, заради повикот и благодата Божја, мнозина се одлучувале на тоа. А епископите во почетокот, некои од нив биле женети луѓе. Вака Филип, значи јас забележав дека конкуренцијата во YouTube просторот во Македонија се зголемува. Меѓу другото и од тебе на мое големо задоволство, значи јас конкуренцијата сметам за апсолутно добро. Вчера го погледнав твоето видео, прво видео за Bushcraft, така? Па, ако сакаш малку повеќе да ни позборуваш за твојот канал, од кој што јас со задоволство ќе ставам видео во односно линк во описот на ова видео за да нели нашите гледачи можат да го кликнат и да го погледнат. Па збор 2 за тоа за тој канал. Така, фала ти за охрабрувањето, фала ти за добрите збори. Ние сме конкуренција со тематиката и со тие нешто. Значи, каналот е нешто што одамна бев охрабруван да го започнам. Јас, нели, објавувам на Facebook и на Instagram и ваму и таму, ама сега малку по организирано, по структурирано. Значи, Bushcraft е термин што опишува вештини, знаења, за човек да може да живее, да преживее во природа. И тоа е нешто што го правам со години.
нешто што навистина ми е уживање и ете, сега се организиравме да снимиме видеа кои ќе некои видеа ќе бидат чисто туториал за како да човек направи вакво или онакво за сонище, оган или други нешта, а некои видеа ќе бидат чисто снимање на мое преноќевање, на мој хајк, на моја авантура, на мои изработки и такви нешта. Така, моја сугестија, бидејќи сега одиме кон пролета, подоцни кон летото, моја сугестија би било добро, кога веќе го обработуваш овој, да се обрне внимание и на делот на тоа како се заштити природата во овој период, за тоа што многу неодговорно одење во природа се случува подоцна предизвикува пожари, а речи си редовно се остава многу ѓубре, да, кога се оди во природа и така на тоа, па е, моја сугестија е да... Дефинитивно. Да се значи обрне внимание на тој момент за тоа што е важно за подигање на свеста. Да, па види едно од начелата на бушкрафтот е да не оставаш трага за себе си. Во смисла, јас сум бил, сум преноќевал таму, сум имал и оган запален и се, но во моментот кога заминувам таму, местото треба да изгледа како јас никогаш да не сум бил таму. Така што знаеме сите за проблемот со фрлањето ѓубре, со загадувањето, со сите тие нешта. И ете, дел од идејата позади каналот е не само да се поттикне бушкрафт, аутдор, некои активности, такви нешта, туку и да се поттикне повеќе заштита, повеќе грижа, повеќе ценење на природата и тоа што го имаме околу нас. Така, Филип, јас ти благодарам за ова гостување. Значи, веќе надештам дека ќе бидат повеќе вакви интервјуа е непотребна за тоа што традицијата која што веќе имаме го покажува тоа. Так. Ти благодарам за одвоеното време и се надевам овој пат дека твојот пример ќе го следат значи, представеници од другите, конфесии. Значи, тука не зборуваме само за конфесиите од Абрахамскиот дел, значи, христијани, муслимани, или евентуално евреи, кои што претпоставам се многу малку во Македонија, туку генерално сите оние кои што практикуваат некаква духовна дисциплина, на овој канал просторот е слободен. Филип, ти благодарам и ти посакувам убава служба денес. Ти благодарам, Владко, уште еднаш за времето, како и секогаш, пријатно време, ментално стимулирачко и во секој случај ќе има репризи на ова нешто. Фала ти уште еднаш. Така, секој добро.